Ние сме искочили тука за да ги бараме нашите права. Не сме искочили да протестираме ни со некоја друга намера. Директно да бараме она што ни следува. Ние сме работили над 40 години стаж имам. Сега над 40 години стаж. 24 плати да му поклонам на некого, а некој да се збогати со нашите работнички плата, ова не личи на ништо. Некој се ги наплатија тие пари уште во почетокот на втората година, 2009-та. Си земаа пари, тие што си беа шефо и директор и ова, она, све си ги земаа парите, на работучите остана должни, 10 години. Добиен предметот на суд, све, и никако да ни наплатат парите нас.